Три клупи во само една ноќ се украдени од улицата Борис Крајгер во Штип, тврдат станарите. Срамно е воа дело што се е направило, кој го е направил не сме виделе, не сме слушнале. Преку ноќ три клупи одшрафени, однесени. Претходно маса таа прешчеле. За масата толку не реагираме, али за клупите, ние сме возрасни и сакаме да излеземе да поседеме пред зградата. Клупите се омилено место на станарите за релаксација, но сега таа можност ја нема. Сега нема кај да излеземе и не излаваме. Возрасни жени не можат столчиња да носат, да дојдат па да поседат на воздух. Исто па и тие што можат, не може секојдневно да носиме или у дено по три пати да носиме столчиња. Оттука апел до Исар. Молиме го Исар, ако може да ни помогне да донесат нови клупи, да ги зашрафат, па и да ги забетонират, да не можат повеќе да ги вадат. Кражбите и оштетувањата на урбана опрема во Штип е секојдневие, но три клупи во една ноќ и од исто место се случува за прв пат. Од Исар ветуваат дека други клупи ќе постават во најбрз за нив можен рок.